Крушево се карактеризира со бавен економски развој и висока невработеност од 58%. Можностите за вработување за нискоквалификуваните и повозрасни жени се ограничени. Последователно, многу жители се соочуваат со предизвикот на преживување и се соочуваат со сиромаштија. Од друга страна, Крушево изобилува со шумски плодови, чаеви и производи од чиста и незагадена природа. Скоро секоја домаќинка во Крушево произведува и продава домашна традиционална храна типична за овој град. Мармалата од шипки, слатко од капини, сируп од бор, кори, тарана, природни чаеви, крушевска пита, влашка ајвар и многу други производи. Оној кој еднаш пробал, тешко го заборава фасцинантниот вкус. Но индивидуалното производство, без соодветна амбалажа, локален бренд и речиси никаква промоција, ги прави овие производи непознати за купувачите. Малкумина знаат кој, што и каде ги продава овие производи. Целта на овој проект е преку здружување на индивидуалните производители на традиционални производи и нивна обука за пакување, промоција и продажба на производите, да се подобри животниот стандард на овие жени и да се намали нивната сиромаштија. Зголемената видливост на овие производи на пазарот ќе донесе поголема продажба, зголемен приход на жените, што директно ќе придонесе за остварување на крајната цел, намалена сиромаштија. Патот кон целта е во неколку чекори: зголемување на вештините за пакување и продажба, здружување, брендирање на производите и воспоставување на канали за продажба. 25 жени ги посетуваа обуките за развој на производи, пакување и продажба на производите. Стекнатите знаења практично ги применија преку целосно ребрендирање на своите производи, нова амбалажа, дизајн, соодветна етикета, а на новогодишниот пазар во Скопје за прв пат беа промовирани производите. Покрај вештините и ребрендирањето, учесничките од неформално здружување прераснаа во Здружение за економско јакнење на жените „Крушевска жена“. Воспоставија соработка со слични на нив примери, како Slow Food од Гевгелија, и успешни приказни кои успеале на сличен начин како нив. Воспоставена е и соработка со локалните угостители и хотелиери за промоција на производите и канал на продажба. За поголема информираност на потенцијалните купувачи на овие производи, изградена е веб страната www.odkrushevo.mk, каде може да се најдат информации за сите производи и производители што се дел од овој проект, за Здружението „Крушевска жена“, како и голем број на информации поврзани со Крушево, крушевски обичаи и традиционални рецепти. Под слоганот „Домашно е, од Крушево е“, пробајте ги нашите производи и поддржете не во нашата цел.